Успешно помина првиот дел од државната матура во средните училишта во државата. Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ македонски јазик и литература полагаа 90 средношколци и истото помина во најдобар ред, информираше помошник директорот Тони Велков. Во саботата на 5 јуни се полагаше првиот дел од државната матура. Првиот екстерен предмет кој се полагаше беше македонски јазик и литература. Од нашето училиште полагаа 90 матуранти кои претходно беа пријавиле државна матура и полагањето се одвиваше од 10 до 14 часот и целиот процес помина во нормална атмосфера без никакви забелешки од страна на атестаторите и набљудувачот. Полагањето го спроведоа атестатори од Средното општинско училиште „Љупчо Сантов“ Кочани, а набљудувач беше претставник од Бирото за развој на образованието. Наредниот испит, математика или англиски јазик, се полага во петок на 11 јуни. Во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ од 160 завршени средношколци за полагање на државна матура се пријавиле 90 ученика. Останатите ќе полагаат завршен испит.